Здраво! Денеска јас и мојот пријател Гоце ќе ви покажеме како изгледа фотографирање на еден автомобил. Како што може да претпоставите, се наоѓаме во перална и тоа е првата работа што мора да направите за вашиот автомобил да изгледа безпрекорно на фотографиите. Гледајте не! Многу е битно на овие рефлективни површини добро да ги изчистите од исоците, затоа што Photoshop не помага за нив. А автомобилот, како што знаете, е од стакло и метал, така да обрнете внимание, овие 15 минути сега потрошени ќе ви заштедат многу време подоцна обработка. Во ова видео ќе ви покажеме како изгледа да се фотографира автомобил со DSLR апарат. Од кога завршивме со чистење на голфот, верувајте ми, секоја точка што изчистивте со крпата ви заштеди 5 минути од Photoshop. Ќе ви покажам дека може да направите одлични фотографии со апарат наменет за почетници. Ова е мојот добар пријател EOS 2000, кој што го тестира во категоријата за фотоапарат за почетник. И кога користиме неговиот кит објектив 18-55, како и телеобјективот 55-250. Овој објектив е доста интересен и потребен за фотографирање на автомобили. За да го фотографирате вашиот автомобил без разлика дали сакате да се пофалите пред пријателите или сакате да го продавате, погледајте не, ќе биде доста интересно. Филтер без кој што јас не би можел да фотографирам автомобили ми е поларизациониот филтер. Со него можете да ги избегнете несаканите рефлексии, да го контролирате одсејот на сонцето и околината и затоа ви препорачувам, ако сте во можност, купете еден поларизационен филтер. Од кога сме спремиле опремата, следна битна работа ни е да одбереме добра околина за фотографирање на нашиот автомобил. Доколку ова беше некој посветол автомобил, тогаш ќе барав некоја потемна позадина. Меѓутоа, бидејќи ова е црн голф, јас се одлучив за ова место овдека, кај аквапаркот, кој има разновидни бои, така да голфот ќе дојде до израз. Многу е битно да внимавате на околината во која што ќе го фотографирате вашиот автомобил, бидејќи не сакате да имате визуелни работи кои што ќе го одвлекуваат вниманието од него. Затоа, најдобро е за почеток да си одберете некое празно паркиралиште, еве како на пример кај Александар Палас или Борис Трајковски, како сакате кажете. Тука има повеќе елементи кои што може да се искористат во нашата композиција со автомобилот и затоа се решив тука да дојдам. Бидејќи ова е дневно фотографирање, нашиот главен извор на светло е сонцето. Затоа нашата кола ќе биде поставена секогаш под одреден агол во однос на сонцето. Најдобро е кога е вака малце облачно, со што ги избегнувамеоштрите сенки кои што прават проблеми при фотографирање на интериерот на автомобилот. За почеток на овие кадри на автомобилот од напред, од позади, од страна, јас сакам да користам телеобјектив, бидејќи со помош на телеобјективот можам да контролирам перспективата, да ги избегнам тие несакани елементи од околина. Да не забораваме обавезно поларизатор, а ќе видите зашто. Продолжуваме. Автомобилот е пожелно да го фотографирате од повеќе агли, бидејќи не знаете кој ќе испадне најдобар во однос на околината во која што фотографирате. Така да, ние автомобилите ги гледаме на ниво на одење и тоа е добро доколку сакате да го продавате или чисто онака како техничка информација да ја имате. Меѓутоа, доколку сакате нешто по-интересно да биде, секогаш е добро да користите агли на кои што не сме научени, например, или да идете погоре, или да чуснете доле од жабја перспектива. Ќе ви покажам неколку примери. Добро е со телеобјективот да се оддалечите од автомобилот, со што ќе ги избегнете вашите рефлексии на него. Еве сме ние. Доколку тркалото на автомобилот е вака изместено како ова, тоа може да го средите во Photoshop. Тоа е ситница, меѓутоа добро изгледа и бачка покажува дека внимавате на деталите. Фотографија на ретровизор со ефектите од поларизаторот се познаваат во стаклото на шофершебната и во површината на ретровизор. Оваа не е готовата фотографија која што подоцна ќе обработиме. Автомобилот мора да биде во однос на сонцето на иста положба. И ова е фотографијата обработена во Photoshop, каде што се отстраните прозорите. Додека е вака автомобилот наместен, мораме да ги фотографираме и деталите кои што се убаво осветлени. Тоа се фаровите, бандажите, елементи од ретровизорот и кај електричните автомобили делот за полнење. Повторно го користиме телеобјективот, со кој што одредувам ја што ќе влезе во мојот кадар, што нема да влезе. Сега се наоѓам на
200 мм и прозорите над автомобилот се елиминирани. И морате да ги пробате различните агли, односно начучните. Да не го заборавиме и моторот да го фотографираме додека е свртен автомобилот према сонцето, но за негово фотографирање ние ќе го користиме кит објективот 18-55 затоа што ни треба малце пошироко. Најдобро да се фотографираат неколку најбитни елементи на моторот. Тука на пример дека тој TSI, доколку имаме нешто интересно на самиот мотор, на пример доколку е тюниран или нешто друго е преправено на него, добре да се фотографира и тоа. И во нашиот случај овој мотор е чист и одличен. Меѓутоа често пати ми се случувало тој мотор да биде прекрен со прашина. Ако прашината е рамномерно распределена низ целиот мотор, тогаш јас ви препорачувам воопшто да не ја чепкате. Оставете ја така како што е, затоа што ако пробате да избришите, ќе настане хаос. Со ова ние сме завршиле фотографирање на нашиот автомобил од напред. Сега продолжуваме понатаму. Додека е вака наместен автомобилот во однос на сонцето, добро е да ги направиме и диагоналните фотографии од позади, кои што понекогаш знаат да бидат доста атрактивни. Да не забораваме да го сликаме и гепекот. Добре да се покаже дека клупата е делива на 3 дела, има отвор за ски, дали имаме резервно тркало во целосна големина, отворот од Dino Audio е сместен во отворот од тркалот. Како најбитно место во автомобилот, нормално е местото на возачот. Затоа тука ќе обрнеме најголемо внимание. За фотографирање на внатрешноста го користиме кит објективот кој што доаѓа со самиот апарат, односно 18-55 мм. 18 мм е доволно широко за да можеме да доловиме внатрешноста на автомобилот без големи деформации. Сега тука има една финта. Предниот дел од автомобилот се слика најдобро од задното седиште. Добре е при фотографирање на шал таблата автомобилот да биде вклучен и сите врати да бидат затворени. Во спротивно, на шал таблата ќе стои сигнализација дека вратата е отворена. Добре е да покажеме како ќе изгледа шал таблата доколку ја гледа возачот. Затоа јас од задното седиште го местам апаратот во висина на главата на возачот и фотографирам. За оваа цел го користам Live View-то на фотоапаратот, со што не морам да се мачам со viewfinderот за да видам која ќе ми биде композицијата. Секогаш биле атрактивни фотографиите на средната конзола на автомобилот. Затоа и во овој случај мораме да посветиме посебно внимание на тој дел од автомобилот, посебно на менувачот, кој што во овој случај е автоматски и доста интересен. Мораме да обрнеме внимание и на деталите кои што го обкружуваат возачот, како на пример информациите од шал таблата, информациите од централната конзола со мултимедијалниот систем, како и командите на самиот волан. Љубителите на модерни автомобили обрнуваат посебно внимание на квалитетниот звук во нив. Во тие пациенти сум вклучен и јас. Во тие љубители сум вклучен и јас, така да доколку забележам дека озвучувањето не е обично генерично, односно во овој случај станува збор за Dino Audio, тогаш ги фотографирам и тие елементи. Звучниците во огромните носачи, звучниците во вратата и во овој случај многу интересниот сабвуфер кој што се наоѓа во внатрешниот дел на резервното тркало. Едно од доста атрактивните работи кај модерните автомобили се камерите за возење на назад. Продолжуваме да го фотографираме автомобилот
Сега сме кај неговата задна клупа. Незе можеме да фотографираме од повеќе агли, можеме да фотографираме со отворена врата, можеме да фотографираме со затворена врата со отворен прозор или можеме да фотографираме од напред, со што се добива друга перспектива. Бидејќи светлото се намалува, го користам и блицот што е на самиот апарат. Доколку има некакви екстра додатоци во автомобилот на задниот дел, не е лошо и нив да ги фотографираме, како на пример овие држачи за чаши. Доколку имаме мултимедија на задниот дел од седиштата, и тоа е добро да го фотографираме. И мислам дека тука сме готови. Сега ќе ви ја покажам техниката панирање, односно пратење на автомобил во движење и правење доста интересни фотографии. За таа цел апаратот од приоритет на бленда го префрлуваме на приоритет на брзина. Ние одредуваме со која брзина ќе бидат направени фотографиите, додека блендата ја одредува самиот апарат. Тука е пожелно кај овие апарати, меѓутоа и кај тие поскапите, да се фотографира само во JPEG формат, затоа што сте во можност да направите повеќе фотографии наеднаш. Доколку слигате во JPEG и во RAW, тогаш нема да може да бидат запишани тие и можеби ќе го пропуштите вистинскиот момент за вистинската фотографија. Во овој начин на фотографирање битна е синхронизацијата помеѓу возачот и фотографот. Обично движењето на автомобилот е од 30 до 60 км, а брзината на фотографирање е од 100 до 150-60 дел на секунда. И фокусот е наместен на континуиран фокус, односно постојано да го лови објектот што доаѓа према него. Се надевам дека со овие видеа, кои што ги снимивме јас, Орце Поповски и мојот пријател и камерман Гоце Трајковски, ќе научите како подобро да фотографирате и со апарат наменет за почетници. Со ова сакам да ви покажам дека не е битно што користите за фотографирање, битно е да имате идеја и да вежбате, а се стегнете со техника. И за крај да се заблагодарам на Емилија што ни дозволи овој убав голф да го фотографираме и малтретираме цел ден. Гледајте не, ќе следат поинтересни видеа.